имаме покането гости исто така од соседните држави. Имаме 12, 13 екипи, во кои што се осум машки и пет женски екипи. Исто така сакам да напоменам дека имаме цел да помогнеме во популаризирањето на овој спорт и да ги насочиме сѐ повеќе младите да се насочуваат на овој вид на спорт, односно на ракометот. Турнирот е поделен на два дела, значи машкиот дел е поделен во две групи. Учесници во овој турнир, во тие две групи, поделени се екипите од Урошевац, Кастриоти, екипа од Кач, Борец, Велес, нашите млади ветерани од Прилеп, екипата од Пелистер и старата репрезентација на Македонија, во кој што присуствуваат легендите Пепи Манасков, Кимески и да не ги именувам и другите, и млада репрезентација на Македонија, во кој што ќе учествуваат Панчо Димовски, Мојсовски, Алушевски, Јовиќ, поддржувани и присуствува, ќе најавија и легендите како водачи на екипите Шундовски, тренерот од Пролет Икиќ и, речем, другите играчи. Влезот е слободен, да, да не ги заборавам и женските екипи. Тоа се пет екипи, имам екипа од Војводина, екипа од Богданци, екипа од Гевгелија, екипа од Демирхисар и нашата екипа, ракометениот клуб од Тутунски комбинат од Прилеп. Девојките од некогашниот Тутунски комбинат Прилеп се, би рекла, така речи, би рекла јас, и носители на овој турнир, бидејќи двата тренери, Тасла и Лара, беа наши тренери и со кои што го постигнавме најголемиот некогашен успех, влез во втората Ју лига. Така да, тоа е и причината зошто присуствуваме на овој турнир, со единствена цел да му дадеме почит на нашите двајца тренери, кои што навистина оставија една екипа за можност идните генерации да видат, една компактна екипа, би рекла јас, бидејќи сите девојки се собираме на овој турнир. Само две девојки нема да присуствуваат поради тоа што се одсутни од нашава земја. Сите 16 кои што го ја освоија титулата прваци на Македонија и кои што играа во некогашната втора Ју лига, сите девојки ќе бидат присутни на терен. Навистина ми е драго што и другите ветеранки од Македонија ќе присуствуваат и ќе дадат свој придонес на турнирот. И јас еве една јавна покана до сите да дојдат, да не погледнат, да ни дадат поддршка и секако да му дадеме почит на нашите двајца тренери кои што не водеа низ, и од кои што учевне, да речем, ракомет. Но едно што е и најбитно, останавне, ни дадоја можност да останеме пријатели до ден денес, иако тие натпревари се одржуваа во 80-тите години на минатиот век, но велам, покана до сите да дојдат, да не погледнат, да ни дадат поддршка и да му дадеме почит на двајцата ракометни прилепски легенди, Петар Кузмановски Таста и Владко Коружневски Лара. Како генерални спонзори на оваа манифестација се Прилепска пивара, Витаминка Прилеп и Агенција за млади и спорт. Нормално е голема поддршка и благодарност до сите оние помали спонзори што помогнаа за оваа манифестација да се организира по прв пат во нашиот град и се надеваме дека од наредната година со повеќе средства од бизнис секторот, со помош од локалната самоуправа, овој турнир ќе стане сѐ уште сѐ поактивен, поатрактивен и се надеваме дека позвучни имина од наредната година ќе учествуваат на овој турнир. Екипата на ветеранките жени се спремаме веќе подолго време, малку да бидиме спремни за овој турнир, да нема повреди и такви работи. Се дружиме многу убаво и ги поканувам сите љубители на ракометот да дојдат, да не поддржат. И едно многу важна работа, посакувам добро време.